и локални акциони групи од Македонија да станат дел од големата Лидер програма која овозможува искористување на европските фондови, беше главната цел на првиот Лидер фестивал кој во претходните три дена се одржа во Делчево. На форумската сесија учествуваа четири локални акциони групи од Пелагонискиот, Струмичкиот и Пијанечко-Малешевскиот регион, кои ги добија инструкциите од чешките претставници. Главната цел беше да се вмрежат локалните акциони групи и да се воспостави билатерална соработка, преку која локалните акциони групи од Чешка ќе го претстават искуството кое го имаат 10 години со аплицирање на проекти во интерес на руралните средини. Се со цел да се инволвираат што повеќе фирми, што повеќе невладини организации, што повеќе општини од Република Македонија, за да се подготват за имплементација на ваков вид на проекти, за да ја подобрат, значи, да ги подобрат услугите на живот во локалните заедници. Следи вмрежување, односно конкретни акции и договори помеѓу локалните акциони групи од Република Македонија и од Република Чешка. И искрено се надеваме дека ќе излезат заклучоци, кои што заклучоци ќе ги испратиме како до Министерствата за земјоделие на двете држави, така и до Европската комисија, а тука ќе имаме придобивка, значи, за добивање на проекти при идните повици од оваа мерка на Европската унија. Македонија ја има можноста од наредната година да аплицира за европските проекти преку локалните акциони групи за промовирање и економско развивање на руралните средини. So Macedonia is now in the preparation. Македонија е во процес на подготовка, се надеваме дека овој пат ќе биде малку побрзо сето тоа, и она што е добро што ваквиот начин може да го користите за користење на средства од различни буџети, не само од европскиот, туку и од локалниот и од националниот буџет. National, for the regional, for the local. But the main idea behind the whole Меѓутоа, значи, целта на овие програми, без разлика за која мерка се работи, во која земја се работи, сепак е помагање на економскиот развој на руралните области, во смисла да се задржи руралната популација во руралните региони, да се отворат нови работни места, значи да се отворат можности за развој различни и со сето тоа некако да заживеат повеќе овие региони во сите делови на Европа. На вториот ден од Лидер фестивалот во Градскиот парк во Делчево, локалните акциони групи и производители од неколку региони од Македонија на отворени штандови ги изложија своите ракотворби и производи. Ја негуваме традицијата на македонскиот вес, еве вака може да видите, плетени работи, рачна изработка на, еве вака пример, црквички, еве ова сликање на бакар, сликање на стакло, на порцелан. Овде сме присутни со еден мал дел на наши производи, органски производи, потекло од Мариово. Благодариме на домаќиниве што не поканија на овој прв фестивал на лагови во Република Македонија. Се надевам дека следниве години ќе прераснат во традиција овој фестивал. Првиот Лидер фестивал воопшто во Македонија, а кој се одржа во Делчево, беше во организација на Делчевскиот центар за застапување со поддршка на Општина Делчево и УСАИД.